Поважните задачи на етичкото образование се ширење на етичките сознанија и морална култура, градење на современи етички вредности и застапување на најдобрите етички идеи, изградба на автономни морални личности. Етиката денес представува човечка нужност, неопходност во животот во борба за опстанок и квалитетно живење. Денес во светот потребни се интелектуално, сознајно, емоционално и морално зрели луѓе со чистота, животна радост и етичка храброст. Децата се хетерономни суштества. Прифатливо е наградувањето и казнувањето во хетерономната фаза. По авторитарната фаза во моралното постапување следува морална автономија. Личноста во моралната автономија се разбира себе си како морален субјект и свесно се насочува кон моралното дејствување во кое се спроведуваат своите етички вредности и принципи. Моралот представува слободно и творечко дејствување. Замена за наградувањето и казнувањето во моралното дејствување представува одговорноста. Според Лоренс Колберт, постојат 3 нивоа на морална свест, и тоа предконвенционално, конвенционално и постконвенционално. На секое ниво има по 2 стадиума. На првото ниво на морална свест имаме подреденост на моралните принципи, различност на моралната свест на личноста од владеачките морални принципи. Тоа се деца до 9 години и млади со девијантно однесување. На второто ниво на морална свест имаме општа согласност околу моралните принципи, мнозинство возрастни личности. На третото ниво на морална свест имаме високи морални принципи на личноста, создавање, креација на највисоки и нови морални вредности, принципи и норми, некои возрастни личности по 20-та година. На секое од моралното ниво има тип на морална ориентација. Кај првото ниво има тип на ориентација на конкретна индивидуална ориентација, ситен егоизам. Кај второто ниво личноста се чувствува како дел од општеството. Кај третото ниво личноста се грижи за благосостојбата на другите луѓе. Во првите 2 стадиума од првото ниво личноста се труди да биде послушна и да избегне казна. Правилно е да се избегне казна. Потоа личноста се труди да заслужи награда и да ги заштити личните интереси. Правилно е служењето на сопствените интереси. Во првите 2 стадиума од второто ниво единката настојува да оствари согласност со другите личности. Правилно е да се игра добра, пристојна улога, да се биде лојален на пријателите. Потоа личноста се ориентира кон законот и редот. Правилно е извршувањето на сопствената должност. Во првите 2 стадиума од третото ниво, личноста е мотивирана од социјалното договарање со желба да добие одобрување од непристрасни пријатели, како и настојување да обезбеди благосостојба за општеството, правилна подршка на праведните принципи и норми, дури и кога е во суди со конкретните правила и закони на групата. Потоа личноста се раководи од универзалните етички принципи со високо чувство на самодостоинство, правилно пропагирање и спроведување на универзалните етички начела.